Цело лето, како по некое непишано правило, бугарските медиуми го подгрева како сарма тоа таканаречено македонско прашање. На крајот случајот со Спаска Митрова им дојде како одличен шлагворт. Вие ме прашавте какво е моето мислење за Спаска Митрева. Јас ви кажав. Вие казахте, че правилно тя е в затвора. Това е така. Вие сте съгласен с това? Јас реков дека не е во затворот, бидејќи е бугарка, бидејќи Спаска Митрева доби бугарско државјанство некаде 6 месеци пред да биде уапсена. Но вие сте съгласен тя да е в затвора? Малка майка с дете? Јас не сум согласен мајка на дете. Тогава се обявете против. Значи, јас не сум согласен мајка на дете да не дозволува детето да биде гледано од таткото. Ами присъединете се към подписката, че сте против тя да е в затвора. Немам потреба. Немам потреба ништо да потпишувам. София, подписката. Значи, немам потреба. Јас сум граѓанин на Република Македонија, ако треба нешто да потпишам. А няма ли да ви преследва след това властта в Македония, ако го направите? Македонската држава, мислам дека ги испочитува сите судски процедури и судот повеќе од мене знае дали треба да биде таа госпоѓа осудена или не треба да биде осудена. Тоа што јас ви велам е дека сметам дека таа не е осудена бидејќи е бугарка. А вие ме убедувате дека е осудена бидејќи е бугарка. Тоа значи Но вие сте съгласен тя да е в затвора? Тоа значи дека вие сакате да ми наметнете теза дека Македонија е дискриминаторска према луѓето кои се чувствуваат бугари и дека намерно ги става во апс. Тоа е вашата теза. А ја велам дека е грешна. Това не е теза, това е фактология. Ние имаме много данни, че в Македония се преследват хора, които заявяват своето българско самосъзнание. Ние като политическа партия и като организация обществена имаме достатъчно данни по тези въпроси. И сме поставили този въпрос и в Европейския съюз. Е, сега можам да В Европарламент. Значи, јас тоа можам да ви одговорам со контратеза, дека јас имам исто многу овој докази, имам многу докази и гласови, дека многу Македонци во Бугарија се взимате интервју, а вие ми налагате ваши тези. Се исто така малтретирани во Бугарија, не им дозволува. Ако ще правим кръгла маса, ние трябва да поканим и други. Добро. Но с вас специално, аз не ви познавам, не ви знам. Имате покането дел. И нямам нужда да правя кръгла маса. Ако правите интервю, правете интервю. Добро. Ако правим кръгла маса, ще поканим и други хора. Еве. И тогава да Еве, господине Сидоров, јас ве прашувам. Ако вие сметате, Не, вие изказвате ако вие сметате дека Бугарите се малтретирани во Македонија, зарем истото не може да се каже за македонците во Бугарија? Имаме факти за това. И ОМО Илинден не е регистриран. Ако Прванов крева телефон на Ѓорги Димитров и бара да се интервенира врз судството, зашто тогаш Прванов не интервенира врз неговото судство во Бугарија? Имаме факти. Имаме факти, че в Македония се преследват хора, които заявяват своето българско самосъзнание. Ви треба помош од Не ме прекъсвайте, като ви казвам, ако искате да ме чуете, ако не, Не се чувствувате доволно силен да разговараме еден краш еден? Милена, кажете им, че това интервю няма да се излъчи, не искам да се излъчи. Океј, фала многу.